Амбасадурката на Франција во Република Македонија Лоренс Оер денеска го посети Универзитетот Гоце Делчев со цел интензивирање на соработката меѓу овие две институции. C'est la première fois que je viens visiter votre nouveau recteur. Je suis très heureuse en plus de le rencontrer. Ова е прва моја посета со вашиот нов ректор и навистина ми е задоволство што денес сум овде, но исто така во придружба и на проректорот кој што ќе биде надлежен за целокупната универзитетска соработка со Франција, да ја искажеме желбата и на амбасадата на Франција, но и мојата лична желба за што попрлабочена соработка со Штипскиот универзитет, кој што е модерен универзитет, универзитет кој што поседува најсовремена технологија, но исто така и искуство во меѓународната соработка. Амбасадорката на Франција посочи и конкретни чекори кои може да се преземат во насока на соработка меѓу двете институции, но и со останатите француски компании. Доедени сме овде денес да представиме една посебна програма која што сакаме да ја унапредиме со различните универзитети, а конкретно станува збор за упатување на практиканска работа на студенти во голем број на француски предпријатија. Тоа е нешто кое што сакаме се повеќе да го развиваме, затоа што постои простор од страна на сите француски предпријатија кои што имаат представништва во Скопје да прифаќаат студенти на практиканска работа, и тоа може да го направиме преку програмите Erasmus Plus, преку франкофонијата, но исто така и преку посебна соработка која што може ќе ја унапредиме со универзитетот во Штип. Ректорот на УГД, професор доктор Блажо Боев, истакна дека универзитетот и досега има одлична соработка со француската амбасада, но и дека УГД е отворен за праќање на свои студенти на практиканска работа во Франција. Ние денес разговаравме за конкретни соработки што треба да уследат во делот на соработката не само во науката и во образованието, него и во делот на практиканската работа на студентите во различни предпријатија во Франција, која е исклучително важна можност и прилика за нашите студенти да можат да идат на таа практиканска работа во Франција, потоа сигурно и да добијат работа во некои од престижните француски компании. Соработката со Франција за нас како универзитет е исклучително важна и ние ќе ја поддржуваме со исклучително големи ресурси, затоа во таа соработка го вклучуваме и проектот за настава, значи од самото врвно руководство на универзитетот, што сакаме да дадеме на голема тежина на тоа дека оваа соработка ни представува посебна важност и сакаме да го напредиме бидејќи врските со Франција се исклучително важни за Република Македонија. Амбасадорката на Франција беше придружена од Советничката за култура и техничка соработка Изабел Марки Барбо, која истакна дека соработката може да се одвива и на ниво на универзитети. Pour les étudiants de Штип, je pense que за сите студенти од Штипскиот универзитет ќе кажам дека француските универзитети се расположени да примат студенти, но исто така и на последдипломски студии од областта на економијата, правото, туризмот, но и сите технички факултети, затоа што техничките факултети во и универзитети во Франција се едни од најдобрите во светот и стојат на располагање да прифатат студенти на мастер во Франција, но исто така и студенти кои што би дошле на практиканска работа. И навистина имаме и низа на други активности кои што може да ги понудиме на младите студенти преку музика, преку филм, но исто така и преку една дигитална платформа која што се нарекува Културотека за младите луѓе од Штип да имаат пристап до сето она што значи модерна Франција. Оваа соработка денес беше потврдена на заедничката средба меѓу раководството на УГД со амбасадорката на Франција која беше во посета на Универзитетот Гоце Делчев.